Ова гласање очигледно зборува за извесно несогласување во коалицијата ЦДУ, ЦСУ и СПД, за што можеби најодговорни ќе бидат сепак Мерц и новиот лидер на СПД Ларс Клингбейл, бидејќи пред гласањето и двајцата тврдеа дека ниту во едната коалиција нема никаков проблем и дека сите се изјасниле за гласање, меѓутоа гледаме дека се случи таква катастрофа. Катастрофата е лично повеќе за канцеларот што треба да биде изгласан Мерц, отколку за самата Германија или за демократијата во Германија. Угледот на Мерц е нарушен веќе. Од другата страна имаме исто така АФД, таа Алтернатива за Германија, која што притиска и веројатно исходот можно е да биде сепак на крај да се продолжи со, доколку Мерц се сложи, доколку ептен не биде незадоволен и да се откаже од канцеларството, би можело да биде тоа да заврши со одлука на претседателот на Германија.